Добро вечер, јас сум Боби Христов. Добре дојдовте во Топ тема, петочно издание, вообичаено во формат прес форум, во кој што со мои колеги ги разгледуваме, анализираме најактуелните теми неделава. А еве, кои се тие? Конструирано прислушување за деконструкција на новинарството. Како и зошто биле прислушувани новинарите? Оставките во Фондот за здравство, задоцнета совест или бегство од одговорност? Студентска пленумска пролет среде македонската демократска зима. Ова се само насловите на трите топ теми оваа недела, а мои гости вечерва се Мирче Адамчевски, претседател на Комисијата за жалби при Советот за етика во медиумите, малку долга најава, добро вечер. Добро вечер. Колешката Катерина Блажевска и колегата Младен Чадиковски. Добре дојдовте. Денеска имавме уште една петта бомба од серијалот кој што го објавува опозицијскиот СДСМ, но јас би почнал со четвртата, која што се однесуваше на новинарите и прислушувањето. Кате, би почнал со тебе. Ова е второ твое искуство. Како беше чувството во средата кога ја чекаше својата папка или како што некој од колегите во некои текстови не ја нарече дипломата од службите? Е, сега не знам, магистар или доктор, како дипломава да ја третирам, бидејќи е по втор пат. Искрено, јас мислев дека ќе добиеме CD, некоја аудио снимка, како што се презентира во претходните денови и решив дека тоа што ќе го добијам, ќе го искршам на мали парчиња, бидејќи не сакам да знам кои мои разговори се слушани, не сакам да се соочам со тоа дека некој упаднал во мојот професионален и личен живот. Меѓутоа не беше тоа аудио формат, беше нешто ставено на хартија и се фрапирав за дека периодот е прилично долг. Без да ја преминам црвената линија на дискретност, што имаше внатре? Мислам, во каква форма, ако не биле Значи, тоа се некакви скратени анализи со назнака дека се изработени од Управата за безбедност и контраразузнавање. Анализи во кои има конкретни цитати. Например, лицето Катерина Блажевска се јавува кај лицето НН, ако во тој момент им било непознато, во заграда стои телефонскиот број, прераскажана е содржината на разговорот, ставени се најважните цитати и поенти. Значи, периодот од оној од кој јас добив некаква документација датира конкретно за време на подготовките, првите, да речам, материјали се од времето кога се подготвуваше неделникот Граѓански. Значи, јас сваќам дека пред нашите читатели да го видат неделникот во продажба, значи, Управата за безбедност и контраразузнавање точно знаела и за датумите, и за нашите подготовки, не дека тука имало нешто тајно, меѓутоа, значи, ја немавме, сега отпосле сваќам дека честа да не читат, една мала дигресија, да? Управата или странските служби, бидејќи не е расчистен. Добро, не е баш многу време за шега. Меѓутоа, сакам да кажам, еве, разочарана сум. Мислев дека се првите читатели тие што ми се јавија на 5 мај, тие што ни го честитаа излегувањето на првиот број, сега сваќам дека за темите однапред знаеле некои други читатели, на кои што јас само можам да им го замислам ликот, работната просторија, начините на кои го правеле тоа, а и баш не сакам многу да мислам на нив, сакам да мислам на некакви стандарди и организирани системски контроли кои што ќе спречат во иднина да се случуваат вакви појави, значи да има еден граѓански надзор. Дали ќе биде тоа собраниска комисија или било какво тело, не е важно, важно ова да престане. Ќе разговараме за тоа, Младен. Што имаше во твојата папка? Те изненади нешто или? Не многу. Во секој случај автентични беа разговорите. На некои се присетив, некои си ги знаев. Меѓутоа, ова што го спомна Кате ми е индикативно, затоа што и во мојата папка можеа да се забележат такви детали, на пример, од времето кога требаше да се реоснова неделникот Фокус, нели, после смртта на Никола Младенов, што значи секогаш кога имало некоја ситуација кога се зборува за некој нов проект, за некоја нова работа која што треба да излезе. Во тој контекст ќе споменам дека имаше дури работи и за рестартирањето на А2 телевизија, значи станува. Извини што ќе те прекинам, за неделникот Фокус имам и јас разговор со Јадранка Костова, каде што токму за таа тема разговараме, значи подготовките кога ќе почне повторно да излегува неделникот, исто така биле сериозно третирани. Токму така, што значи тоа ми дава за право да помислам дека се извадени оние поклучни, да речам, работи од разговорите, нормално нема некои неважни разговори или разговори со фамилијата или било как нешто што воопшто не би ја тангирало или интересирало јавноста. И тоа значи дека фокусацијата на оние кои што следеле, нели, странските служби или домашните набљудувачи, сигурно била насочена кон тоа да се види на што сега конкретно работат оваа и оваа група новинари, овој и овој човек, зошто и со која цел. Тоа отприлика можам да го извадам како дел од она што јас го забележав во разговорите, а претпоставувам вака низ коментари со другиве колеги се наоѓаат некакви слични моменти на разговор. Адамчевски, вие сте подолг период во пензија, претпоставувам немавте папка или имавте? Нормално дека немам папка и сметам дека ова што се случи со колегите е плод на една обсесија или да не речам параноја, да се имаат под контрола медиумите и случувањата во медиумската сфера. Јас тоа го осетив уште кога бев 2006 година претседател на Советот за радиодифузија, до 2008 имаше притисоци огромни Советот да се спои со Агенцијата за електронски комуникации, и така да има едно тело кое што власта ќе го има под контрола. И обсесијата за контрола врз медиумите продолжи до 2011, тоа е мој личен заклучок, кога после изборите парламентарни што беа, владата сѐ уште не беше составена и на првата седница на парламентот владината коалиција донесе само два закона, едниот за амнестија на припадниците на ОНА, а вториот закон за зголемување на бројот на членовите во Советот за радиодифузија од 9 на 15. И сега можете да замислите, тој што сакаше да има контролата врз Советот за радиодифузија, се согласил да се донесе друг закон за амнестија со кој што не се амнестираат само борците на ОНА, него се амнестира меѓу нив и осомничени за воени злосторства. И сега споредете тежината на едниот закон, тежината на другиот закон, што само по себе зборува колку кој сакал да ги има под контрола медиумите, станува збор за електронските медиуми, за радиодифузните медиуми, преку Советот. Повторно со вас би сакал да ја отпочнам и дебатата, разговорот. Новинарските здруженија излегоа со сосема спротивставени ставови, ЗНМ со осуда, барање за оставки, од Македонската асоцијација на новинари реагираа со осуда на, според нив, злоупотребите што СДСМ ги прави со ваквиот начин на презентација на материјали. Зошто е тоа така? Видите, нормално е во секое општество да има спротивставени ставови. Мислам, за мене тоа е, значи, спротивставеноста на ставовите и кога ќе се води нормална дискусија, води кон прогрес. И едните излегуваат со еден став, другите со друг став. Македонска асоцијација на медиуми знаеме дека е формирана по налог на владата. Таа беше како здружение постоеше, меѓутоа долго време беше замрена и како пандан. Не е тоа преостра оценка? Да се молам? Не е тоа преостра оценка? Не е преостра оценка, затоа што тоа е направено во момент кога требаше да се носат медиумски закони и кога се носеа медиумски закони се знаеше дека новиот состав на Здружението на новинари на Македонија е многу активен и нема да потклекне по никакви притисоци. И многу работеше да се донесат што подобри македонски закони за медиуми. Колку се успеа во тоа или не се успеа, меѓутоа владата најде на еден силен противник и сакаше на некој начин да го амортизира тој противник и со реактивирањето на таа Македонска асоцијација на медиуми, во која што знаеме дека членуваат новинари и уредници на така наречените провладени медиуми. Добро, јас сум тука должен да кажам дека се обидов денеска да поканам и претставници од МАН и од некои од медиумите кои што беа споменувани во дел од снимките на СДСМ. Сите со различни образложенија ја одбија поканата. Кате, зошто немаме единствен одговор по едно вакво прашање кое што насекаде би предизвикало остра реакција? Без оглед сега на дилемите, на тоа дали прислушкувале странците, како што тврди власта, или опозицијата во служба на странците, или безбедносните служби. Битно е дека е пробиено едно од, пробиени се, прекршени многу права. Зошто нема единство во медиумската заедница или генерално во општеството? Пред се во медиумската заедница, но и во општеството пошироко. Па во медиумската заедница не очекувам да има некој унифициран став со оглед дека причините до кои дојде до поделбите се политички. Беа политички или партиски, како да речам. Иницирани од политичкото и од партиското, во зависност од тоа колку власта успеа да пенетрира во одредени медиуми, добро, пенетрација е можеби и малку така поблаг збор, целосно да ги превземе, за такви нешто, еве, читавме за такви дејства, читавме и во петата бомба, петата беше или четвртата, веќе ми се измеша. Четвртата. Конкретно за групацијата на Медиа Принт Македонија, значи, таму има такви назнаки дека еве за неколку дена и тие ќе бидат под наша власт, а потоа ќе ги средуваме и другите, цитирам, говеда. Е па сега самиот третман, самиот назив, кога директорот на тајната полиција веќе ги дефинирал новинарите како говеда, вие лесно можете тие говеда, значи, ако се тие говеда, тогаш постои некој овчар кој што ги шета наваму натаму во зависност од своите политички или партиски потреби. Новинарите кои што се согласиле да ги трампаат своите професионални стандарди, да ги трампаат принципите на етичкиот кодекс за дневно прислужништво, можам да разберам дека е тоа од егзистенцијални причини, разбирам, но не можам да го оправдам. Тоа сакам да кажам. Едноставно немаат избор. Се работи за егзистенција, соочени се со притисоци, немаат моќ индивидуално да се спротистават, сопственикот е коалициски партнер со владата и што е нивниот избор? Да одат на улица. Значи, ќе речам, тоа го разбирам, не го оправдувам. Не знам, подобро е да се работи било што друго, чесно, отколку да се работи нечесно во една професија која бара да се постапува многу чесно, затоа што сте вие трансмисија меѓу власта и граѓаните. Вие секој ден пренесувате, вие сте гласот на јавноста. Меѓутоа, таа поделба оди до екстрем. Точно. Повратниот одговор на сето ова, условно, од другата страна би бил, да, ако сме ние провладени, вие сте платеници на опозицијата. Значи, изгубена е таа линија, тоа чувство дека може и треба и мора и дека постојат новинари кои што работат професионално. Не сме далеку од вистината дека има и екстреми. Не велам два екстрема. Меѓутоа, има и екстреми. Треба да се најде некоја златна средина, не во смисла на лажен некаков баланс. Меѓутоа, кога велам златна средина некоја професионална, сметам на средина во која што освен што ќе се почитуваат тие стандарди, многу ќе се внимава на односот кон колегите, во односот на говорот на омраза, што помалку да го има, односно да биде елиминиран, да се стави крај на тие етикетирања, бидејќи новинарите на некој начин, новинарството генерално во Македонија во овој момент е пресликана копија карикатурална на она што се случува во политиката. Ние тоа го дозволивме. Сите, велам, ја не велам дека се виновни само провладините медиуми или овие. Ситуацијата во континуитет дојде до овој степен благодарение на разни новинарски кокетирања во одреден момент со одредени ситуации во кои што била жртвувана професијата. Тоа мора да се признае. Само сега, но изгледа има одредени моменти кога тоа ескалира. Младен, Која е твојата позиција? Па, многу едноставно. Новинарството генерално во Македонија, значи во еден огромен, огромен процент е претворено во класична пропаганда. Мислам, и на самите снимки, дури и луѓето кои што ги има на снимките, тоа си го признаваат и тоа си го кажуваат. Сите се свесни за таа ситуација. Свесни се и тие што ја работат таа пропаганда и тие што не ја работат таа пропаганда. Прашањето е како ние да се спротивставиме на тоа и како да дојдеме до една ситуација во која што ќе го вратиме новинарството барем некое време наназад во позиција во која што можевме да кажеме дека постои поидовна позиција да го развиваме кон подобро. Иначе во овој момент тоа ќе оди многу тешко. Со исклучок на, нели, една-две телевизии и еден-два печатени медиуми, на страна ги ставам порталите, кои што, да речеме, можат да се бидат во оваа група на објективни професионални новинари и медиуми, сето друго е ставено во кошот на пропагандата и функционира во името на пропагандистичкото новинарство. Тоа е резултат на една масовна психоза која што владее во политиката во Македонија и неслучајно, кога ќе чуете дека стотина новинари биле прислушувани, тоа е една масивна бројка на новинари, каква што прочитав во едно од писанијата, мислам, на Репортери без граници, каква што не е забележана во европски, па дури можеби и во светски рамки. Добро, да околу таа бројка има многу шпекулации, дали е Можеби, според лидерот на опозицијата, според тоа што го кажа Заев, можеби не е така, ќе видиме. Меѓутоа, ако е точна таа бројка, тогаш станува збор за една навистина психоза во општеството, која што не тера сите да се замислиме каде и како можеме да тргнеме натаму од оваа позиција. Адамчевски, формиравме како ФЕЛА, нели, неодамна Совет за етика во медиумите, остана етика? Остана работа за советот сега, според по се што можевме да слушнеме? Работа имаме. Работа имаме и мене ме радува што имаме работа. Иако почнавме да работиме некаде октомври, ноември, од јануари, јас сметам, имаме и простори, веќе услови за нормална работа. И веќе имаме по 16 одлуки донесено, што е добро ако се има предвид во регионот другите тела кои што се формира, некои имале за година дена само четири жалби. Кај нас дојдоа 16 жалби, но мене што не ми се допаѓа во тие жалби, најмногу се жалат новинари за новинарски трудови, значи новинар против новинар или политичари против новинари, условно против новинари. Ги немаме сѐ уште граѓаните, а тоа тело најмногу е формирано да ги заштити граѓаните од непрофесионалните и неетичките новинари. Дали сето ова што се случува, ова е прашање за сите, е своевидна деконструкција на новинарството, на професијата? Како последица, дали ќе биде? Па, би требало да заврши некако како чин после кој што треба да, што вели Младен, да се почне одново, да се градат некои стандарди, ако се мисли во таква смисла. Мислам, ние се распаднавме, сами си ја распаднавме професијата, секако со голема помош на интересите на политиката. Меѓутоа, ако политичарите за танго се потребни двајца, ако од другата страна немале партнер со слаб имунитет, кој што ќе го прифати тој танц, тогаш немало да успеат во намерата. Кај нас секогаш се наоѓал некој партнер на политиката за да го одигра тоа предавничко танго на професијата. И нас сега ќе ни треба многу време да се вратиме на изворните, како да кажам, начела на професијата. Апсолутно. Меѓутоа, тој процес е многу тежок, да не мислиме дека резултатите ќе почнат од утре, меѓутоа, основите институционални треба да бидат поставени сега. Она што премиерот Груевски не го разбира. Кога стигнуваат пораки за овој процес, без разлика дали е тоа пуч или кривичната пријава за аферата прислушкување, да се води на транспарентен, јасен, отворен начин, со гарантирана слобода на медиумите и така натаму, не разбира дека се праќа сигнал дека медиумите не треба да бидат користени во насочување на атмосферата што го следи овој процес преку пропагандни алатки кои досега беа на сцена. Како што гледаме, не само што тоа не престанува, напротив, секој ден сѐ повеќе се засилува и мислам дека не одиме во добра насока. Значи, владата, таа е најодговорна во моментов за состојбата во земјата, ја носи најголемата одговорност, доколку сферата на јавно информирање во овој момент тотално биде искомпромитирана од една страотна пропаганда која што доаѓа директно од таму. Ние зборуваме за говор на омраза, дека имало, меѓутоа, она што вчера го слушнав јас во живо на неколку телевизии од, му го заборавам името, Здружение за одбрана на Македонија, од еден нејзин претставник, не сакам ни името да го споменувам, бидејќи не заслужува, меѓутоа пораки ти да кажеш дека предавниците на македонскиот народ, а тоа се сите што мислат поинаку од актуелната владеачка елита, дека ќе бидат ставени под армирани тешки бетонски плочи, тоа е нешто за кое што мора да реагира и јавноста, меѓутоа мора да реагираат и институциите. Јавноста е крајно поларизирана, а за можностите и вашите согледувања каде би можеле да го бараме излезот и во кој правец, не само во однос на професијата, туку и во однос на целата ситуација, по кратката пауза за реклама. Добре дојдовте назад во Топ тема, петочен формат Прес-форум, вечерва со Катерина Блажевска, Младен Чадиковски и Мирче Адамчевски. Мирче, имавте нешто да Околу деконструкцијата на медиумската сфера. Значи, деконструкцијата на медиумската сфера е најмала штета во она што се случува сега. Македонија се деконструира. Државата. Натаму одат работи. Тоа е големата опасност. Ние денес видовме на презентацијата на овие што беа разговорите снимени. Човек треба, не знам со каква психа да би, да наредува уривање на објекти. Не знам да што, инет ли е, болест ли е, параноја ли е, не знам што е тоа. Да се урива. Значи, се уриваат медиуми, се уриваат згради, во крајна линија се урива државата. И тука е опасноста. И ние треба тоа да гледаме, да не се урне државата, ако може да ја спасиме. Како гледате на денешната петта бомба? Она што го имавме повторно како реакција од, денеска имаше реакција од ВМРО-ДПМНЕ, премиерот го одмолча конкретните снимки, дека тоа се повторно конструирани материјали со кои СДСМ го продолжува своето службување во функција на странските служби. Добро, тоа е едно константно исто соопштение кое ја следи секоја бомба. Тука реториката не се менува, не се отстапува од потсетувањето дека Заев е четврто осомничениот за многу сериозно дело со сериозни обвиненија и така натаму. Она што денеска го слушнав, до сега не сме слушнале ваков серијал, да речеме, со една особа меѓу премиерот и министерот за транспорт и врски конкретно. Мене ме исплаши примитивниот облик на комуникација меѓу луѓето за кои веројатно граѓаните имаа впечаток дека се држат до словото и до законите, бидејќи тоа е еден рефрен, почнувајќи од министерката за внатрешни работи, во еден период секоја изјава и беше во стилот: „Ние работиме во согласност со уставот и законите.“ Е, сега, веројатно во некоја фуснота, можеби тие си знаеле во согласност со партиски закони или партиски устав, ние сме живееле во некаква илузија дека е тоа со државните закони и со државниот устав. Разочарана сум од фактот, во еден од тие разговори прочитав дека еден багерист, така беше отприлика назначен, возач на машина, претпоставам дека е тоа некој багер, некоја огромна машина која што е моќна да ги руши тие бетонски столбови од објектот Космос, тој на денот на рушењето, работа за која веројатно требало да добие паричен надоместок, одбил да го прави тоа. Како човек ме трогна фактот дека еден граѓанин, кој што не е дел ни од законодавната, ни од извршната, ни од судската власт, покажал малку повеќе граѓанско чувство и малку поголема одговорност кон чинот на тоа што значи дека многу тешко е нешто да се гради, а многу лесно е нешто да се руши. Не само лесно, многу е непромислено нешто да рушиш, особено нешто што е направено од индивидуални средства. Значи, може владата да се фали дека гради објекти, гради споменици. Тоа го прави од наши пари, од буџетски пари. Меѓутоа, кога руши, руши објекти кои што се изградени од средствата на индивидуални приватни инвеститори. Тоа е разликата. И начинот на кој се нарачува, денеска ќе го смениме генералниот план, денеска деталниот, утре генералниот, па ќе рушиме денес, не ќе рушиме на 1 септември кога ќе почне фул сезоната. Една реторика, една комуникација која ве плаши, бидејќи сваќате дека тие луѓе ја водат државата. И тие луѓе кои што, како на табла на која децата играат „Не лути се, човече“, ги поместуваат фигурите и ги рушат објектите, ве тера да си го поставите прашањето кој ја води оваа држава. Кој одеднаш може да реши на местото на вашиот дом денеска да го претвори во парк и да си нарача таму да се изгради фонтана? Во ниеден од тие разговори јас не видов дека некој се повикува на некој закон, на некоја одредба. Само една забелешка дека, дошла судијка на терен, аха, може да издаде наредба за да се запре рушењето. Аха, значи тој ја потплатил. Замислете колку е. Добро, тоа имаше и најава за нон-пейпер документ до сите амбасади во кој што ќе се објасни правната процедура, сепак. Која правна процедура? Во разговорот имаше некакви назнаки дека се бара покритие со правна процедура на тоа што се случи. Боби, покритието со правната процедура на крај ќе стигне од Страсбур во форма на фактура со сума од 65 милиони евра за објектот Космос, кој што ќе треба да се исплаќа од буџетот на оваа држава. Денеска некои колеги ме прашуваа дали ќе тужам. Многу сакам да тужам за прислушкувањето. Меѓутоа, кога ќе се сетам дека по втор пат тие средства треба нас да ни ги исплаќаат од буџетот на оваа финансиски измрцварена држава, јас навистина се прашувам дали треба да тужам. Јас не сакам да добивам пари од државата како оштета за чинот што го правел некој друг кој излегол од своите надлежности. Тие нека одговараат пред законот секако. Што е Да, според оваа денешната бомба, да ја наречеме, мислам дека отвори една друга димензија која што досега не ја бевме виделе во целиот овој бомбашки период, а тоа е како функционирал односот на властите кон бизнисот и кон бизнисмените. Ние и досега тврдевме, нели, дека тие знаат да бидат уценети, дека на овој или на оној начин со нив се разговара, преговара во однос на тендерите и така натаму. Меѓутоа, ова што денеска го видовме, свативме дека нема врска со бизнис логика, туку има врска со одмаздолюбива логика, со нешто што треба да биде не само казна за непослушните, туку и со показател за останатите како треба во иднина да се однесуваат. Така да ако во тој период, да речеме, од почетокот на апсењето на Рамковски, подоцна со рушењето на Космос, се пратија клучните пораки кон бизнис заедницата, што ги чека доколку не играат по нотите на кои што власта мисли дека треба да играат. После една година после тоа, ние ги имавме сите големи бизнисмени од Великата Македонска 20-ка и 30-ка, како му аплаудираат на премиерот во Александар Палас, кога тој им вети дека во рок од 3 месеци ќе им ги врати парите што им ги должи. Мислам, ве молам, за што зборуваме? Така да, начинот на кој што функционирала целата држава и во односот кон бизнис заедницата, нас просто треба да не фрапира. Каква бизнис заедница ние имаме во тој случај, кога при едни вакви, ајде, недокажани, но обелоденети услови на работа, Стопанската комора доделува ордени на министерот, на заменик премиерот или на така натаму. Добро, бизнисмените често знаат, они некогаш реагираат, критикуваат, некогаш кокетираат, веројатно е тоа некаква стратегија. Не, многу често кокетираат од што критикуваат, и тоа е стратегија за преживување, меѓутоа не треба и ние да преживуваме. Како да се излезе од сето? Ова е веќе еден вртлог во кој што имаме две крајно антагонизирани страни. Слушнавме лидерот на СДСМ и натаму тврди дека ова не е ништо, што сме го слушнале, дека допрва следуваат уште позастрашувачки работи. Од друга страна го имаме премиерот кој што имаше едно свое обраќање во средата, кој што рече дека е ова резултат на обид на странски служби за дестабилизација на државата и така натаму, ги знаеме тие ставови. Од друга страна ја имаме недовербата во судството од страна на голем дел од јавноста и на опозицијата. И изгоре на сето тоа, нели, сите бараат и институционална, и правна, и политичка разврска. Нешто што во моментов се чини невозможна мисија. Од што треба да се почне? Не е возможна таа мисија, затоа што, значи, што подразбира институционална разврска? Тоа значи да се вратат назад во парламентот опозицијата. Сега замислете, парламентот е дом на сите пратеници од сите партии, така? Тоа е како во едно семејство да има тројца браќа и двајца браќа на клоци го исфрлаат третиот. Третиот ќе се врати назад во домот. Нема да му текне да се врати. На клоци исфрлен. Една се вратија. Молам? Една се вратија. Избрканиот брат една се вратија. Се вратија, да, ама се вратија со палома хартија. Сакам да кажам дека институционална разврска ќе нема, според мене. И мислам дека ќе продолжи Заев со вадењето на овие транскрипти или овие снимки што ги има и дека најлогично би било премиерот да си замине самиот, затоа што доколку не замине, ќе ја повлече во криза и цела, ќе ја повлече и државата. Го очекувате тоа како и теоретски можно, бидејќи неговата изјава беше: „Ние одиме до крај да ја деконструираме овој заговор од страна на опозицијата.“ Не, не, ако мисли добро на Македонија, тој треба за 24 сати да замине. Затоа што продолжувањето со неговото однесување, ако продолжи вака, тој во прашање ќе ја доведе државата. Кате, Младен, од каде треба да се почне за да се дојде до некакво расчистување на работа? Јас имам малку поинакво мислење во случајов од Мирче. Значи, кога ќе речеме некој треба да замине, во овој момент мислам дека, иако, нели, сите сме револтирани, гневни, меѓутоа ситуацијата е премногу сериозна и дополнително би можело да се влоши ако не надвладее разумот, туку се создаде притисок некој да замине вака или онака. Што сакам да кажам? Мислам дека премиерот, без оглед колку сме ние фрапирани од овие содржини и претпоставам дека голем број на луѓе сметаат дека тој веднаш би требало да замине, да ја напушти функцијата, како што тоа се случува во демократски држави. Не зборувам како ќе заврши истрагата, од каде биле набавувани и дали биле од странски служби или од домашни служби снимените материјали. Значи, не ме интересира кој јавил за пожарот, ме интересира кој го предизвикал пожарот. Значи, содржината на разговорите е фрапантна и таа автентичноста до сега никој не ја оспори, таа ќе мора да предизвика некаква одговорност. Мислам дека на потек е Груевски, затоа што за било какво институционално враќање, да речеме, на опозицијата во парламентот, тој прв мора да повлече потек, односно да разреши некои своји сопартици, конкретно во извршната власт, кои што беа најистакнати фигури во оние наводни скандалозни разговори. За да му отворено повика тоа да бидат покаже добра волја. Значи, тоа, значи, јас не кажувам кои да бидат, тоа ќе си оцени премиерот ако сака да покаже гест на добра волја. Значи, тоа не е она што јас не зборувам за држава во нормални услови. Значи, како би требало да. Јас зборувам за наши услови, бидејќи нашава ситуација е специјална. А тоа може само да ја врати или да ја принуди опозицијата евентуално да размисли за враќање во собранието и да почне некаков политички диалог, да се разговара за сите оние теми кои што кај опозицијата ја зголемија недовербата во изборниот процес, а како што најави денеска Заев, тие имаат и конкретни докази за тоа. Значи, ако клучните точки ги знаат кои се, ако владата направи некаков потег во таа насока, можат да седнат на иста маса и да разговараат. Таа шанса Груевски ја пропушти во претходниот период, но никогаш не е доцна. Значи, не треба овде сега да се направи некоја кланица, не треба дополнително да се поларизира општеството, бидејќи онака е премногу поларизирано. Ако прашате, многу луѓе ќе кажат веднаш. Но тоа се случува. И го имаме од една страна форуми, граѓански асоцијации. Но замислете сите ако се поделат во два различни хора, едните против Заев, другите против Груевски, значи што ќе биде тоа? Граѓански, судирно, отворено, ладна проба за некоја идна војна. Па ако има малку разум, никој не смее во овој момент да бара на таков драматичен начин да паднат некои глави, бидејќи во овој момент за менаџирање на целата ситуација, колку и да ви звучи ова апсурдно, е многу важен Груевски. Значи, од него зависи првиот потег. Понатаму ќе се води правна постапка за ова што се случува, иако јас лично не верувам, бидејќи човекот кој што не верувам во завршница која што би била професионално истуркана до крај, со оглед дека премиерот уште во почеток ја искомпромитира со пресконференцијата, во која се постави во улога на Гордана Јанкуловска и како портпарол, и како судија, и како обвинител, а тој процес го заокружи со денешната изјава која ја слушнав на телевизиите, дека Заев нема да биде апсен. Мене навистина ме интересира од каде Груевски знае дали или нема да биде уапсен Заев. Тоа веројатно може да го каже обвинителот врз основа на истрагата која што се уште трае, врз основа на доказите кои што се уште ќе се собираат. Тие најавија дека работат на случајот, дека има сериозни докази, МВР и обвинителството, можеби ќе биде проширена и на други лица. Значи, како може премиерот да знае дали Заев ќе биде уапсен или не? Со тоа се легитимираше како човек кој што и натаму го води тој процес. Затоа не верувам дека правната постапка ќе заврши на еден правен начин, како што треба. Повеќе верувам дека ќе се оди кон политичко решение на оваа криза и за тоа се потребни сите, меѓутоа потребни сите во смисла на разумни соговорници и разумни. Инаку, да не ме разберете погрешно, Груевски ќе ја плати секако цената на овие содржини кои ние денеска ги гледавме. Неговиот мандат. Да. Да. Добро. Младен, па ќе се вратиме околу цената која би била. Секако, сметам дека власта е веќе делегитимирана. Значи, Заев, мислам дека успеа да ги постигне ефектите, барем во голем дел од јавноста да ги постигне ефектите што првично имам впечаток дека сакаше да ги постигне. Тоа е да го легитимира системот на владеење на оваа влада, да го демитизира системот на владеење на оваа влада, за кој што сите сметавме дека е некој многу силен, многу креативен, многу набилдан со големи умови. Сега, после се, гледаме дека всушност станува збор за еден многу ранлив и многу кршлив систем, кој што во основа и не може да издржи многу долго. Особено не кога е делегитимиран на овој начин на кој што е делегитимиран. Да. Нели е отпорен системот, бидејќи првите најави на Заев беа кога ние ќе излеземе на првата пресконференција, ќе треба да си отидат за три дена. Поминаа месец дена, од друга страна тој и натаму тактизира и најавува, ова не е ништо што сте слушнале, најзастрашувачкото следува допрва, допрва, што во дел од јавноста ја поставува и дилемата која е и стратегијата на опозицијата, има ли таа известна. Тоа што системот е делегитимиран не значи дека утре ќе падне од власт. Тоа апсолутно не значи, бидејќи полугите на власта се сѐ уште во рацете на тој на тој систем. Не верувам многу во политичко менаџирање на целата оваа ситуација. Познавајќи го и слушајќи го Груевски, кој што во основа кога настапува, настапува многу искрено во делот на политичките пораки кои ги праќа. Тој до сега немал политичка порака во која што зборувал дека ќе го реши името, а не го решил, или нема да го реши, а го решил. Така да и сега, тој многу децидно и јасно кажа дека нема да има техничка влада и нема да има предвремени избори. И јас му верувам. Така да мислам дека и обратно, секоја стратегија на опозицијата почнува со тоа. Некаков договор за техничка експертска влада, па враќање во собранието, па некаква дури можеби и потпомогната однадвор правна експертиза и натаму и кругот е затворен. Јас ќе повторам уште еднаш. Значи, со вадењето на овие документи што ги вадат и прислушани разговори на Заев, се повеќе и повеќе доаѓа во прашање државата. И потребно е формирање не техничка влада, потребно е формирање на влада на национален спас. Но тоа повторно мора преку разговори да се реализира. Како ќе се реализира? Се реализира, се поднесува човекот оставка и се седнува. Која ќе биде таа точка на топење која што ќе доведе до тоа? Ќе доведе, веројатно Заев ќе извади уште нешто, веројатно ќе извади Заев уште нешто. Меѓутоа, тоа што ќе ги извади уште нешто, не знаеме што ќе биде, меѓутоа може уште повеќе да ја влоши ситуацијата во државата. Затоа викам, што побрзо да се заврши оваа работа, тоа ќе биде подобро. Мислам дека оваа ситуација не може да помине и да се изменаџира без силен меѓународен притисок. Како и на кој начин тоа ќе иде, во кој временски интервал, не можам да проценам. Меѓутоа, ситуацијата е толку поларизирана што без силен притисок кој што ќе остави една вин-вин ситуација или на власта ќе ја остави една екзит стратегија, а за опозицијата ин стратегија во делот на владата, такво нешто нема да може да се изменаџира без тоа. Мислам дека сите рековте со свој еден залог во сето ова е државата. Од друга страна имаме тврд став на премиерот, ние не отстапуваме, нема техничка влада, нема предвремени избори, ако сакат нека се вратат во парламентот. Опозицијата вели продолжуваме понатаму. Имаме изјава на премиерот во која што вели нема да го апсиме Заев, колку е таа контрадикторна или не, го оставаме настрана. Имаме, се извинувам, една правна ситуација во која што реално, теоретски и според закони, обвинителството случајот Пуч може да го влече некаде до 180 дена без обвинение. Што правиме ние во тој меѓупростор? Ќе чекаме постојано најави за нови бомби, нови пресконференции. Од друга страна, можеби уште една, две, три вакви пресконференции на премиерот со кои што тој ќе зајакнува својата стратегија, а во меѓувреме во залог се сите. Премиерот може да се обидува да зајакнува својата стратегија, меѓутоа неговите настапи веќе не се оние настапи на Груевски од неговите почетоци во 2006 година. Премиерот е принуден тоа да го прави за да се спаси себе си, да го спаси се уште имиџот на владата. Токму неговата непопустливост, неговата ароганција во сите овие години да се нема слух за јавноста, за опозицијата, за нивните барања, доведоа до оваа ситуација. Ова е точка на која што Груевски ќе мора да реши. Дали таа негова суета во однесувањето, потценувањето постојано на опозицијата, прашањето што е тоа демократија, ние само работиме, градиме, оставајќи перцепција пред јавноста дека само опозицијата и некои лузери таму се интересираат за процеси на демократија, дека тоа не е нешто што е видливо, што се мачка на леп и така натаму, таа задоцнета лекција ќе мора премиерот Груевски сега како прваче да седне и сериозно да си ја научи. Значи, ако немате слух за потребите на општеството, а имате слух преку апаратура да злоупотребувате да го користите големото уво за да ги контролирате сите. Одговорот од средата не дава таква надеж. Мислите дека ќе се случува нешто во иднина што може тоа да го смени? Или дека ќе дојде Јас само се надевам, јас само се надевам, значи, може би е наивно ова што го мислам, дека Груевски ќе се преиспита и макар за момент, не заради него, не заради неговите министри, туку пред се заради Македонија, бидејќи постојано го се колне во иднината на земјата, дека ќе се врати на своето однесување во неговите почетоци, некаде околу 2006 година, кога ние имавме еден друг Груевски, да бидеме искрени. Значи, овој Груевски денес и тој Груевски од 2006 година се многу различни приказни. До 2009 година Груевски беше премиер кој навистина повеќе внимание посветуваше на економските прашања, економските интереси на земјата, не се занимаваше со, како што тој во неколку наврати кажуваше, со идеологии, истории и така натаму, за одеднаш од 2009 година да се посвети токму на такви политики кои што произведуваат етнонационализми, поделби во општеството, враќање кон историјата, одбележување на таа историја преку овие споменични култури и еден Груевски од 2011 до 2015 година, кој што е самиот жртва на власта или на перцепција со ограничена моќ. Утопија, мислам, ова што го збориш, бидејќи тој Груевски тогаш завршил. Сега е на сцена друг Груевски. Тој пред неполни две недели затвори три до четири потенцијални фронтови, значи во високото образование, Ама јасно ни е тоа на сите, јасно ни е дека е од прагматични причини за својата кожа да ја спаси, јасно. Да. И не само за да ја спаси кожата, туку за да се насочи кон единствениот фронт, најголем кој што го чека во идниот период, а тоа е фронт со Заев и со опозицијата. Заев ќе му биде најмалиот фронт. Ако денеска лидерот на СДСМ потврди дека досега од она што го имаат видено се прислушкувани најмалку шест амбасадори, како што цитирам рече, на највлијателни земји. Значи, најмалиот фронт на Груевски ќе му биде Заев. Значи, тој ќе биде ставен во толку непријатна ситуација на меѓународен план, што јас мислам дека сакал, не сакал, ќе мора да седне, да го стави прстот на чело, да размисли. Не зборуваме дека тој нема да поднесе голема одговорност за сето ова што се случува сега. Ќе мора. Меѓутоа, во овој момент, тој е тој што ќе мора да седне и да почне да разговара за суштинските проблеми, бидејќи Македонија веќе премногу се искомпромитира и до овој ден до кој сме, а понатаму не знаеме уште што ќе биде. Да заокружиме оваа тема. Работата сами треба да си завршиме. Да не чекаме меѓународната заедница. Таа си прави и претходно. Па зошто до сега не ја завршивме сама? Треба да си ја завршиме сами работата, да седнеме. Имаш невладини организации, имаш народ. Која македонска криза до сега била решена со внатрешни потенцијали? Нема да се повлече Груевски. И не е Груевски ова ти што викаш 2008, 2009 друг, па сега трет. Вратете се назад како министер за финансии, отворете Вест тие години. За една година Министерство за финансии 21 милион марки има потрошено за реклама. Добро. PR мен. Не е премиер, PR мен. Јас сакам малку да ги гледам работите не црно-бело, ќе повторам. Иначе, значи, економијата и во услови на тоталитарни режими економијата одела. Земете го чудото чилеанско, кога беше Пиночет. Се учи во теоријата. Не сакам да не бидам погрешно сватена, не сум ничиј адвокат. Меѓутоа, сакам да потенцирам добри периоди, лоши периоди, не биле сите идентични, не биле сите периоди искористени за некаква злоупотреба на власта. Значи, она филмот кога гледаме како политиката ги расипува луѓето, кај Груевски тоа е евидентно. Значи, од 2006 година до 2009, тоа е по некоја нагорна линија. Потоа почнува, може би не било видливо за јавноста, меѓутоа сега е веќе евидентно. И нешто морам да напоменам. Значи, ако тој имаше автентични приврзаници од 2006 до 2009, од 2009 подоцна, сите се тие обезбедени и мобилизирани по принцип на репресија, на притисок, по принцип на вработување, студентски стипендии, субвенции и така натаму. Значи, меѓутоа, периодите мора точно да ги анализираме. Не може сѐ да биде црно-бело дека еден премиер немал никакви резултати. Е, сега тоа што излегува како приказната за кравата со котлето, тоа е епилогот, за жал, на крај. Меѓутоа, затоа велам, може би... Добре, тезата на Адамчевски е, ако ве сватив, улицата, меѓутоа во една демократска држава веројатно треба Улицата не во смисла на немири, него протести како што беа студентите. Такви протести демократски. На улица со демократски протести, без сила, И на тој начин да се изврши притисок. На тој начин, да. Кате, Добро, еден ден ќе се вика уа, уа, уа и после ќе се вратат луѓето дома. Може би подолго да се вика уа, уа. Ќе парафразирам еден дел од твоја колумна, велиш тоа што и треба на Македонија и тоа што се случува е толку спротивно што не може да се бајпасира со неколку неискрени оставки, жртвувани пред олтарот на лажната одговорност. Потребна е целосна реконструкција. Што значи тоа? Сосема кратко, за да преминеме и на другите теми. Значи, тоа што и претходно го кажав. Мора премиерот во овој момент да покаже чувство за сензитивноста и за димензиите на кризата. Да повлече потег, да смени неколку од клучните овие веќе искомпромитирани, да речам, членови на неговиот кабинет и да отвори пат за разговори со опозицијата, во кои што сите овие теми за кои опозицијата бара техничка влада ќе седнат и почнат, тие не се теми што се решаваат преку ноќ. Потоа доаѓа на ред одговорноста. Тоа е целосна реконструкција, ама како? Ја сметам дека тоа во моментов не е можно, дека ситуацијата политички ќе се заострува во наредните месец-два, треба да стигне до точка на вриење, за да видиме тогаш каде сме и што сме, за да знаеме дали ова што говори Кате е можно или не. Јас искрено не верувам во тоа дека најголемиот создавач на кризата може и да ја реши кризата. Јас не реков дека верувам. Јас се надева и посакува. Добро. Посакува да Добро, да, не се на малку дебата, сега беше муабет. Посакува човекот. Да, јас во тоа не верувам, да, тоа сакам да го кажам. Во што веруваш или што очекуваш? Очекувам дека ќе продолжи притисокот и врз Груевски, и од домашната јавност, меѓутоа сметам дека таа нема да биде доволна за тој да се согласи на било какви решенија и верувам дека ќе дојде и до некакво меѓународно арбитрирање во целата ситуација, со оглед на тоа што работите што досега ги извади Заев, а најавува дека ќе извади уште поголеми работи, се навистина фрапантни и ако продолжат во таков стил, не верувам дека Груевски ќе може да го издржи притисокот на јавноста и на своето окружување, затоа што, видете, тој мислам дека во своето обраќање се обраќа на своите министри, на своите директори, не брзајте со оставките, рано е и така натаму. Се чувствува една осаменост во настапот на премиерот. Најпосле, ниту еден од неговите министри не застана позади онаа бина на која што сме навикнати толку често да ги гледаме сите заедно и сложно. Можда е тоа само еден символичен гест, можеби нема врска, меѓутоа е приметлив. Не, не бидете сигурни дека е осамен. После првата или втората бомба, каде што најфреквентни беа разговорите меѓу Ставревски и Јанкуловска, значи Ставревски беше најприсутен. Добро, можеби го вложува својот авторитет, да, беше на преговори со студентите, значи, мене тоа ми покажува дека тие сакаат да глумат, дека тоа нив не ги допира, дека тоа е креиран материјал, како постојано што повторуваат, и ќе глумат една нормалност дека тоа не е ништо, Заев нешто си измислува. Ако е креиран, тогаш обвинителот треба веднаш да го уапси Заев. Да. Одиме со уште една пауза за реклами и во завршницата со двете преостанати теми. Следите Топ тема на Телма Прес Форум вечерва со Катерина Блажевска, Младен Чадиковски и Мирчеа Адамчевски во завршницата со преостанатите две теми. Она што ретко се случува во Македонија, одговорноста и оставките, сепак се случи неделава. Од функциите замина двајцата директори на Фондот за здравство, како што објаснија, поради човечка и морална одговорност за смртта на малата Тамара. Дали ова беше задоцнета реакција, задоцнета совест или обид да се амортизира незадоволството во јавноста и силните оставки, барања за оставка дури и од министерот? Ова беше оставка на погрешна личност. Зборувам за госпоѓата Парнаџиева Змејковска. Мислам дека таа беше последната што требаше да си поднесе оставка. Значи, оној што требаше да си поднесе оставка е министерот за здравство, бидејќи тој најдиректно е одговорен за сето тоа, со оглед на многуте искази дека од повисока инстанца стигнала наредбата, односно одлуката како треба да заврши случајот на Тамара. Единствениот човек кој што не даде оставка, требаше да ја даде, е Тодоров. Јас пак ќе речам, се согласувам со многуте мислења дека Парнаџиева е еден од ретките квалитетни кадри кои што му требаат на фондот. И Да, меѓутоа, сепак, документите укажуваат и на многу пропусти во фондот. Барем според тоа што беше достапно за јавноста и што, еве, јас имав лично можност да го видам. Па знаете што? Пропустите во фондот не зависат од Парнаџиева само. Мислите дека директорот на фондот лично ги гледа сите документи, има време со сите случаи, стотици, илјадници кои што таму флуктуираат? Има таму служби кои што тоа го работат. Значи, не знам како да кажам, вие не можете, вие овде, директорот на вашата телевизија не може да знае сега во секој момент што кој од новинар како ја извршил професионално или непрофесионално. Но добро, еве, Не, само ова да Адамчевски ги знае законите за медиуми кои што се многу ригорозни, одговорноста за се е негова. Не сакам да релативизирам нешто, само сакам да кажам конкретно. Значи, не зборувам за господинот Мехази, не зборувам за никој друг, зборувам за госпоѓата Парнаџиева. Сметам дека за прв пат е добро што е дадена оставка, но за прв пат е дадена оставка од личноста која најмалку требаше да даде оставка. Младен? Па, и досега се виде, значи, во последниве неколку месеци дека владата реагира под притисок, само кога е ставена под притисок. Тоа се случи, нели, со министрите, се случи кога Кежаровски беше ослободен од притвор на денот на протестот, и тука оставките паднаа на денот на протестот за трагичната смрт на малата Тамара. Така да, сметам дека чинот беше задоцнет и сметам исто како и Кате дека чинот на оставката требаше да го направи некој друг, односно министерот за здравство требаше тоа да го направи, бидејќи целокупниот, не само одиум на јавноста, туку и комуникацијата и на семејството на Тамара, и понатаму се одвивала во еден дел токму со министерот кој што е најодговорен во целата таа ситуација. Како чин на морална одговорност, тој мораше да го стори. Да, и ја имаме и онаа изјава на професор Софијанова за оној од горе кој што сите, нели, можеме да претпоставуваме кој е. Адамчевски, која е вашата позиција? Јас очекував некоја оставка и да ви кажам право, воопшто не ми е криво што директорите поднесеа оставка, затоа што имаш прекрасни министри во демократски земји, заради, не знам, некој икс случај се студирале возови, па се поднесуваат оставки, а биле одлични министри. Така и за Парнаџиева, можеби е одличен директор, но сето она што се случува, веројатно и треба да придонесе и таа да поднесе оставка, а не сакам да зборувам за министерот кој секако прв требаше да Не, види, секако требаше прв да поднесе оставка. Да сме ние во некоја голема земја како Јапонија, каде што за судир на возови се случува тоа. Ние сме мала земја. Способни, обучени кадри се бројат на прсти. Од тој аспект сакам да кажам. Види, Кате, кадрите се најскапа инвестиција, кадрите се најскапа инвестиција, знаеме. А ние во здравството, гледате каде одат инвестициите? Во опрема. И сега немаме кадри во здравството. Кадрите се во странство. Да имало кадар во здравството, веројатно девојчето ќе го направеле операција во Скопје. Така. Тие чекаа кадри да дојдат од Турција, да дојдат од овамо, да дојдат таму. И место да се инвестира во кадри, сега слушам, еве, ќе праќале вамо, ќе праќале, ама не ги праќаат таму. Тој оди 3 месеци и ниеден странски институт, кај што не им да, слушам дека не им даваат да работат. А чим нема ти даат да работиш, не можеш да научиш. Младен пред малку спомена дека владата во овој период станува чувствителна на сите притисоци. Каде од тука како оттука го гледате успехот на студентскиот пленум или студентската пленумска пролет која што се случи среде, за жал, македонскава демократска поларна зима? Е, па тој е единствениот, се чини, стратум во општеството, кој што владата не може да го уценува. Значи, не може да ги уценува со било што. Тие се млади, неизвалкани, знаат што сакаат. Сакаат да си ги остварат барањата. Досега имавме строго контролирани и од оваа влада, и од претходните влади, така наречени студентски парламент или како, Да, постојано им се менува името, да. Е контролиран, да. Меѓутоа, тука се појавија едни храбри девојки и момци кои што покажаа храброст, истрајност, разум, стратегија, покажаа дека од нив и дури многу политичари има што да учат. Апсолутно. Јас мислам дека родителите на тие деца треба да бидат исклучително горди. Апсолутно. Значи, тие покажаа како не можат да бидат излажани. Се обиде премиерот многу перфидно во 5 до 12 да ги придобие, да ги пренесе жедни преку вода. Не потклекнаа на ниедно од тие продирни, да речам, методи, издржаа до крај и сега автономијата си продолжува да се брани со истите средства. Ми се допадна што го прекинаа бојкотот на наставата, докажаа дека не се бунтовници без причина, напротив, заинтересирани се да продолжи наставата, но заинтересирани се будно да следат и да учествуваат во тоа што ќе се донесе. Така да било какво мрдање лево, десно од страна на претставниците на МОН, тие апсолутно ќе го казнат и тогаш веќе ќе биде целосно изгубена довербата, доколку владата се обиде да ги изманипулира во иднина. Младе? Па, немам што да додавам многу. Секоја чест, тие успеа во една микросредина да покажат како треба да се владее. Значи, тие покажаа едно многу добро владеење. Тоа што ние го немаме во Македонија, нели, во нашето макроопкружување. Тие покажаа во својата автономна земна зона како можат да водат една држава во мало. Значи, само би посакале да имаме повеќе такви автономни зони од едни такви луѓе, за да бидеме задоволни со политиките кои што се ги чувствуваме директно сите ние како граѓани врз нашиот грб. Секоја чест. Дамчевски, која е пораката од пленумците? Па, за мене пленумците се свеж ветер, нека извинат гледачите, во засмрдената соба Македонија. И мислам дека тој свеж ветер ќе продолжи понатаму да дува и да го разнесува оној смрдеж од гнилежот кој што е во нашата држава. И можеби ќе треба да прерасне и во бура понатаму. Но едно сакам да кажам, дека да не дозволат младите, затоа што младите и тие луѓе го палат факелот на промените, но потоа, кога ќе ги направат промените, доаѓаат други луѓе и тие ќе бидат истиснати на маргините. Сакам да им порачам да не дозволат да изгорат во тој факел. Завршуваме со едно кратко прашање за сите тројца. Почнувам од вас. Разговаравме за три настани. Победа и пораз на неделата или победник и губитник во овие три настани? Не сакам да зборувам за победници. Губитник е Македонија. Губитник е Македонија. Победници нема. Младен? Па, победа или пораз на неделата во некој од овие три настани или победник или губитник? Па, секако студентскиот пленум е еден голем победник на неделата, да не речам дека тој е победник на цела една, на оваа една година во која што се носеа разноразни закони кои што требаше да им го намалат нивното влијание студентското. Губитник, пораз? Губитник, пораз, сите губиме, но очигледно тоа е со една цел да добиеме во иднина една подобра Македонија. Не ваква каква што е денеска. Кате? Студентите апсолутни победници. Ние, средната генерација, нивните родители, нивните дедовци, сите заедно со нашите политички елити, во моментов апсолутни губитници, доколку не надвладее разумот. Ви благодарам на сите што бевте вечерва со Топ тема. Почитувани, Топ тема на Телма продолжува во понеделник во истиот термин, 20:15 часот. Останете и натаму со нашите останати програмски содржини. Следуваат програми од трета категорија, што не се препорачуваат.